Како и зошто Штипското училиште Коле Нехтенин доби грант тежок 54.000 евра од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност за гостопримство во Кипар? Со вакво прашање и дилема дали во случајов се запазени сите законски процедури, денес на пресконференција излегоа од опозициската ВМРО-ДПМНЕ. Дали училиштето ги има поминато сите филтри за аплицирање и реализација на овој проект, односно дали за проектот има одлуки на Наставничкиот совет, училишниот и управниот одбор? Дали има план за посебната сметка во буџетот на училиштето преку која ќе се реализираат овие 54.000 евра? И за крај, кои сѐ активности се планираат да се имплементираат врз основа на парите добиени од проектот за угостителство во Кипар и кога јавноста ќе има увид во извештајот од истите? Проектот кој го доби училиштето е уште една потврда за нашата одговорна и квалитетна работа, возврти директорот на Коле Нехтенин, Дејан Павлов. Напоменувам дека не се работи за гостопримство и екскурзија, туку за ретка можност нашите ученици да спроведат пракса во туристичко место и хотели со пет ѕвезди, кажа Павлов. За проектот е аплицирано и ние само имаме добиено писмо дека сме добитници на проектот, а сѐ уште нема ниту сметка отворена, ниту денар легнато на сметка, ниту пак план за трошење на тие пари. Така да, ако сѐ биде во ред, кога ќе ја отвориме сметката и ќе го доставиме планот до општината, тогаш може да ги добиеме парите и сепак тие пари ќе бидат употребени за обука, односно практична настава на нашите ученици.